Тешко е кога е една партија, а камоли кога се четири во коалиција, е коментарот на првиот човек на здравство, Арбен Таравари, лидер на крилото на Алијанса за Албанците, кој е дел од владеачката коалиција. Таравари откако вчера во интервју за 360 степени кажа дека од километар се гледало дека Вреди е неусогласена, денеска тврди дека коалицијата Вреди е стабилна, а тој нема намера да излезе од владата. Барем пратениците комуницираат едни со други и никој не може да каже дека една партија комуницира само внатрешните членови едни со други. Има едно незадоволство од функционирањето на ВЛЕН, тоа е повеќе поради тоа што има една десинхронизација меѓу партиите кои што се дел од ВЛЕН. Тешко е една партија, а камо кога се четири партии, така да ни треба подобра координација и впечатокот е лош во народот дека ВЛЕН не делува како што треба во владата. Останатата тројка од Вреди, Движењето Беса, Алтернатива и Демократско движење, уште синоќ излегоа контра Таравари и демантираа дека немаат комуникација со ДУИ, нешто што Таравари рече дека постои од сите. Од партијата на Изет Меджити децидни се дека не комуницираат со коруптивни партии. Демократското движење ги отфрла сите шпекулации дека има комуникација со првиот човек на ДУИ Али Ахмети. Нема и нема да има никаков вид соработка со партија потопена во корупција, каде нејзините главни фигури се ставени на црната листа на американскиот Стејт Департмент, на заробување на судството и злоупотреба на власта. Со речиси идентични позиции и од Алтернатива и Беса. Алтернатива смета дека нема ниту една причина или потреба за комуникација со партија впишана на американската црна листа со нон-грата личности, која албанците ќе ја паметат само по корупција, криминал и злоупотреба на власта. Билал Касами најостар во Беса, никој нема комуникација со ДУИ. Али Ахмети е единствениот виновник за состојбата на албанците во Северна Македонија и колку побрзо се повлече во политичка пензија, толку подобро за него и за албанците. Таравари стабилноста во власта ја поткрепува со довербата на граѓаните. Според него моментално владата има доверба од 70 одсто, додека 30 одсто се задоволни од Влен. Дали оваа несинхронизираност во Вреди, како што ја нарекува Таравари, може да доведе до раздор во коалицијата и настапат самостојно за претстојните локални избори од партиите што се дел од албанскиот владеачки блок, без конкретен одговор.